Општина Штип е една од општините каде има најниска стапка за плаќање на данок на имот, за имот во кој не се живее. За разлика од пред неколку години, кога за имотот во кој не се живее и кој претставуваше луксуз, се плаќаше три пати повеќе, сега се плаќа стапка од 1%. Ова следува откако Уставен суд го укина членот 6 од Законот за данок на имот. Што се однесува до она што беше измена на законот од 2021 година за зголемување на три пати на даночната стапка за оние станови кои претставуваат луксуз, односно за обврзниците кои што имаат повеќе имоти, Уставниот суд со одлука од оваа година ја укина и даночното оделение, односно општина Штип, не е постапувало по неа. Тоа значи дека не претставувала неуставна категорија, значи по одлуката на Уставниот суд. Во Штип околу 18% од даночните обврзници имаат втор или трет имот за кој плаќаат данок со стапка од 1%. За луксуз се смета секој втор или трет имот кој го имаат даночните обврзници, а според лична карта не живеат во него. Според податоците од нашиот софтвер, од 17.000 даночни обврзници, во општина Штип од 2000 до 3000, сега немам точна бројка, имаат повеќе од два и три имоти. Општина Штип има пропишана стапка од 1% на данок на имот, а за стан во кој се живее има ослободување од 50%. Станот во кој се живее се докажува со лична карта, значи адреса по лична карта, и сите други имоти се тарифираат по регуларната стапка од 1%. Каров посочува дека расте одговорноста кај граѓаните и дека навремено се плаќа данокот на имот до законски предвидениот рок. Тоа е до средината на месец ноември во тековната година.